На 43-тото издание на Фестивалот на народни инструменти и песни Пеце Атанасовски, што годинава се одржа на возобновената руднина на новиот амфитеатар во општина Долнење, настапија околу 350 натпреварувачи кои свиреа на гајла, тапан, кавал, пеа изворни песни. Со таква силна конкуренција на најдобрите фолклористи во државата, Гран При наградата му беше доделена на фолклорниот ансамбл Бели мугри од Кочани. Зедовме прва награда на фестивалот деновиве во Прилеп, Долнени Прилепско. Зедовме учество со четири точки, со младите членови кои ги изучуваат народните инструменти, од кои две инструментални изведби и две изворни песни. И така се закитивме со главната награда, Гран При награда, која едногласно беше дадена и од жири комисијата. Да, фестивалите редовно ги посетуваме, за жал тие се малку, но сепак се трудиме да ги редовно посетуваме и настапуваме редовно и така ги бележиме овие успеси што ги имаме. И второто највисоко признание кое го доделува стручното жири на фестивалот го доби фолклористот од овие простори. Наградата Гајлата на Пеце му беше врачена на гајдаџијата Стојче Трајанов од село Чешиново. Со овие признанија Источна Македонија потврдува дека достојно ги негува фолклорните традиции.